Kako poraka protiv čovečkata destrukcija, progonite i masovnite ubistva, vo Skopje, tokmo na prostorot na koje što porano se naodjalo evrojsko to malo i sinagogata, je postaven kamen temeljnik na idniot makedonski memorialen centar na holokaustot. Ovo je čin se kako govori za soživot od među makedoncite i evrejte koji što postojel i porano. Dovolen primer za to je činot na Boris i Vesna Altiparmakovi. Dobitnici na, može bi, najvisokoto priznanje od Izrael za pravednici, za činot što go napravile vo Vtorata svetska vojna, koga spasile pri deportacijata na evrejte nekoliko evreji. Dojdo je, izleze Boro, беше страдаха луѓе, аз като излезе и почнае да плача, да не примихе. И Боров, виде, не виде, морам на Боров. Млади дечина, па шо сака нека биде, ќе примеме. Колко што бете? Две. Двете бе. Пустим се врати е. Еврејчин. Па е уше двата браќата. Да јас ка чекар тогаш мене да ме... А ние чекавме Боро да го уапсат. Кажме, не... Тоа е мене да бев обсад, затоа што сите мои сработници беа во затвор. И бидејќи тие таму беа мачени, не реко сигурно еден ќе попусти, па ќе ме провали човече. И... Што пишува тука, вие сте праведници или што, што значи ова дека? На праведни, праведници, ние, ние сме прогласени праведници. Нашите имена се изложени во центар на Јерусалем. Кога председател во ваша Скопје ојде да возре на званична посета и ни каза. И тие го зеда потрака, го однесува таму да ми покажат нашите имена изкресани на брозен, така бе. Изкресани на... Един специален напред. На бронза. И то рекол, шо бе, што и македонци тука има? Да, да. Е, такви работи. И дојдоја тие, после почнаја да плачат и зедовне. И како што знаете, како свој браќа, да бе како деца, јас бев млада, 20 години толку бе. И перев, и јадење му прави се тие јаде на масло. И се му плаче, дали ќе се спасиме, сестро Васка? Морам, ќе се спасите, реков. Битола како град е многу интересен од аспект на еден соживот меѓу народите, еден град на верска толеранција. Бидејќи во Битола со векови екзистира муслиманската вера, еврејската, православната вера. И тој континуитет на живење можеше да се одрази со 500-годишното живење на евреите, кои што беа добро дојдени, кои што стварае тука и дадоа свој допринос и во развојот на градот, и во развојот на републиката, и во историјата на ова држава наша. Па затоа, во спомен на сите тие историски настани, трагата која што остана и преку културно-историскиот споменик еврејски гробишта во Битола, ние една група на интелектуалци решивме да ги обновиме како културно-историски споменик не само на градот Битола, туку и на републиката, а и доказ за заедничкото живење, заедничкото творење, еден континуитет на живот кој што сега ние на секој чекор велиме дека треба заеднички да живееме. Ние го продолжуваме тоа што го имавме со години во ова република, во овај град, во ова наша земја.
Верската заедница во Република Македонија обновена веднага после ослободувањето на градот Скопје 1944 година, благодарејќи на еден мал број преживени евреи во големиот погром на еврејството, македонското еврејство, кој верувам дека нашите граѓани го знаат, тоа е процентот 98%. Во делокругот на своето работење се до 91 година како еврејска општина, бевме во склопот на југословенските еврејски заедници со центар во Белград. Со распадењето на Југославија, на социјалистичка Југославија, од 91 година еврејската заедница екзистира како самостална еврејска заедница во Република Македонија. И од тој датум, од 91 година, ние сме членови на сите еврејски, европски и светски асоциации. Од делокругот на работа на еврејската заедница, ние не живееме само од нашата историја, која е трагична. Ние мораме да гледаме напред, со основна задача очувување на еврејството на просторите на кои екзистираме повеќе од 2000 години. Ние издаваме книги, последната наша книга е Сефарски огласи, има еден широк спектар на книги во кој е опфатен животот и историјата на еврејството, а во припрема е книгата за еврејството во Штип. 11 март е денот кога ние обоваме комеморацијата, кога го означуваме денот кога македонското еврејство е уништено. Морам и да искористам оваа прилика да се захвалам на пошироката македонска јавност, на институциите во Република Македонија за нивното активна партиципација како дел на таа црна историја на македонскиот народ. Оде пред мене, веројатно камерата ќе го забележи, во нашата последна активност е тоа е околу каде се наоѓа еврејското благо. Благодарејќи на една наша национална комисија формирана на минатата година, наша државна делегација учествуваше во втората конференција на опљачканите блага од времето на Холокауст. Собравме ни архивски материјали и со партиципирање на народ добивме од они архивски материјали кои ги имаме. Дека само од скопското еврејство и од онарно не е однесено околу 16,5 милиона долари од денешна вредност. Морам да напоменам една од големите активности на еврејската заедница, очување на историјата и културата на македонското еврејство е и нашето одбележување во нашиот дом на одредни историско-верски празници. Организирање на разни предавања на тематика антисемитизам, разни предавања што значи тоа национална и конфесионална нетрпеливост. Имаме една историска задача како Холокауст. Да се бориме да денеска во светот нигде тоа не се повтори и на ни еден народ во светот да не му се деси. Јит гадал веит кадаш шмераба. Веал мади верахиру те веамлих малхуте веацмах пурканеви карев мешихе. Вехаехон, увьомехон, увхаедехол бет Исраел багала увизманкарив веимру. Еш мераба меварах, леалам ула леал мая идбарах, веиштабах, веитпаар, веит ал Исраел, веал рабанам, веал талмидеон, веал кол талмиде талмидеон, дискин бер такатиша, ди веал талама раба, мин шемая, хаим весава, вишуа, венехама, венеша, венше, вешезава, урфуа, угула, услихаве хапара, веревах веацалалан, увкола мо Исраел, веимру амен. Осе шалом бим ромах, осе шалом бим ромах, уверахамав, ясе шалом алену, веал кола мо Исраел, веимру амен.